Министерството за здравство и владата на Република Македонија мора да обезбедат средства да се направи посебна програма превентивна за одвикнување од пушење, која што ќе ги поддржи 10-те советувалишта за откажување од пушење, со тоа што тие ќе имаат повеќе буџетски средства, со кои што ќе можат да публикуваат и печатат повеќе пропаганден материјал, ќе имаат средства да купат они апаратчиња за докажување на јаглеродниот моноксид во издувниот воздух, понатаму да обезбедат фармакотерапија. Сите веќе знаеме дека постојат и посебни таблетки за одвикнување од пушење, постојат фластери, постојат лепенки, значи гуми мастики или гуми за жвакање, значи средства кои што помагаат за откажување од пушење.